Со над 300 учесници и предавачи гости од повеќе земји, денеска на Штипскиот универзитет Гоце Делчев се одржа вториот меѓународен симпозиум од областа на фармацијата. Имаме шест поканети предавачи, од кои двајца предавачи од странство, двајца предавачи од факултетите, односно студиските програми во државата и двајца предавачи од нашиот оддел. Имаме пострепрезентации со презентирани над 60 научни трудови во форма на постери, 300 регистрирани учесници. Гостите предавачи, угледни универзитетски професори во своите земји, не го криеа задоволството од можноста да бидат дел од овој важен настан од сферата на фармацијата. Имала сам велику част и задоволство да Имав голема чест и задоволство да бидам учесник на денешниот симпозиум и да ја презентирам мојата тема за додатоците во исхраната и посебно на принципите на рационална и безбедна употреба на фармацевските производи кога се во прашање производите за исхрана. Целта на симпозиумот е да се истакне работата и придонесот на фармацевтите во превентивата, но и лекувањето на човековото здравје, како и презентација на најновите достигнувања од оваа област. I'm most grateful for this opportunity. Многу сум благодарна што ја имам можноста да учествувам на овој симпозиум. Пред присутните се представив со моето истражување за презентација на важните молекули во нашиот организам, кои го намалуваат и анулираат стресот.